Денеска е повторно прва седмица во месецот, така да ни е време за Господова спомен вечер. Ама денеска би сакал да зборувам за почетокот, за идејата воопшто од каде дојде за спомен вечерата, онаа идеја што Христос се искористи и после нас ни ја пренесе. И затоа сакам да ве вратам назад на првата Пасха. Да се вратиме на Пасхата, да научиме што има таму напишано за неа, да разбереме за нас и потоа од тука натаму да видиме како тоа ќе се примени на нас денеска. Во книгата Излез, 12 глава, 1 до 14 стих читаме. Словото вели вака: И Господ им рече на Мојсей и на Арон во земјата египетска велејки: Овој месец да ви биде почеток на месеците, да ви биде прв месец меѓу месеците во годината. Кажете му на целиот собор на синовите израелски на 10-тиот ден од овој месец: Секој нека земе јагне шилеже или јагне од една година во некои преводи, според бројот на челата, значи по едно семејство. Ако се помалку во домот за едно јагне, нека го земе кај себе соседот кој му е најблизок со онолку души колку што треба, за да можат да го изедат јагнето. А јагнето или јарето да ви биде здраво, машко, без недостаток од една година. Земете го од овците или од козите. И чувајте го до 14-тиот ден од овој месец, а тогаш општиот собор израелски нека го заколе во приквечерина. И нека земат крв од него и нека ги попрскаат обата до вратника и горните прагови на куќата во која ќе го јадат. И нека јадат месо истата ноќ, на оган печено со пресен леп и со горчливи тревки нека го јадат. Немојте да јадете од него сурово, ниту во вода варено, туку само на оган печено, со главата, со нозете и со внатрешнината. И ништо од него немојте да оставате до утрината. Ако пак нешто од него остане до утрината, изгорете го на оган. А вака јадете го, опашени околу половината, обувките да ви се на нозете и стаповите ваши во рацете ваши и јадете брзо. Тоа е Пасха Господова. Зашто ќе поминам низ земјата египетска таа ноќ и ќе го убијам секој првороден во земјата египетска, од човек до добиток, и ќе им се одмаздам на сите египетски богови, зашто јас сум Господ. А крвта ќе ви биде знак на куќите во кои ќе бидете. И кога ќе видам крв, ќе ве одминам, па нема да има помеѓу вас помор, кога ќе ја казнам египетската земја. И тој ден ќе ви биде ден на сеќавање и празнувајте го тој празник посветен на Господ. Празнувајте го од колено на колено како трајна уредба. Малку подолг текст, ама сакам малку да имаме тука една позадина на неа, да видиме што се случува. Повеќе или помалку во книгата Битие, ајде во петокнижието, да кажам, да не почнем од Битие, во целото петокнижие, ќе видиме многу работи кои ги прави Мојсей. Мојсей е оној на кого многу работи му се дадоа, како законот, например, Пасхата, празниците, законите и така натаму и така натаму. И интересно е дека кога тој исти Мојсей, кога се враќа назад како ослободител сега на евреите, нели, кога се враќа во Египет да ги повика таму, неговиот народ е робови. Таму робуваат едноставно израелците. Целиот израелски народ, се сеќавате, може да го земете како едно семејство, условно речено. Зошто семејство? Затоа што нели потекнуваа од Авраам, од таа страна. Ама додека беа робови, Бог му рече на фараонот преку Мојсей: пушти го мојот народ. Се сеќавате на тоа. Отиде, пушти го мојот народ, нека излезе од тука. И фараонот поставува едно нешто интересно, како прашање тука. Во Излез 5 глава, 1 и 2 стих ќе го прочитаме. Потоа Мојсей и Арон дојдоа кај фараонот, па му рекоа: вака вели Господ Бог Израелов: пушти го народот мој да празнува празник во моја чест во пустињата. И гледате реакцијата која е на фараонот интересна. Но фараонот рече: кој е тој Господ да го послушам гласот негов и да ги пуштам синовите израелски? Не го познавам тој Господ, ниту ќе го пуштам народот израелски. Првото прашање тука фараонот што го поставува е: кој е тој Бог, јас не го познавам. И прашањето не е толку глупо и не е толку арогантно, ако сакате. Затоа што вика: пошто е твојот Бог различен од мојот? Пошто е твојот Бог посилен од мојот, па ти да го мора да го чествуваш, да одиш таму да направиш нешто? Многу интересно како дојде одговорот на ова. Ама сакам ти и јас да си го поставиме истото прашање: што е толку уникатно за твојот Бог и за мојот Бог? Што е оно уникатното што те прави тоа што си? Колку и да сакаме ние да кажеме не е така, фактот стои дека секој од нас има некоја своја идеја за Бог. Секој од нас има идеја како Бог изгледа за него. Може би е библиска идеја, може би е небиблиска идеја, може би е точна, може би е лажна, ама сите ние имаме некаква слика. Првото прашање: кој е твојот Бог? Тоа прашање беше поставено и на самиот Мојсей тука на почеток. Што ќе го направи твојот Бог посебен? Што ќе го направи поинаков од се друго?
И во тој момент, во тоа време, од кога поминаа сите тие проблеми што ги имаше фараонот, сите оние казни што му ги даде Господ, единственото уникално нешто што го правеше тој Бог поинаков од сите други богови беше паската. Зошто паската? Централното нешто беше крвава смрт на безпомошно животно, за да не умре човекот. Тоа беше најголемата разлика, ако погледнете реално во тој момент тука. Што е различно? Тоа е, бидејќи, ако прифатиме ние дека некој друг плаќа за мојот грев, тогаш можеме да добиеме и спасение. Ако не прифатиме дека друг плаќа за мојот грев, нема спасение. Дека сами по себе не можеме да се спасиме. Јас сам на себе не можам да си бидам спасител. И тука е она, пак и се повторам централното, крвава смрт на една безпомошна, на една невина жртва. Тука. Зошто? Јагнето беше жртвувано. Бог вели, се сеќавате на првиот текст што го прочитавме, ќе земете јагне и него ќе го жртвувате. Ама за да го разбереме ова, треба да се вратиме уште малку поназад. Бидејќи читав еден автор, додека се спремав за ова и вика, расказот на Библијата е всушност вика расказот за јагнето Божје. Од почетокот до крајот. И сакам да го погледнеме малку тоа на овој начин, овде. Што гледаме во текстот, во првиот текст што го прочитавме? Мојсе и Арон одат кај фараонот. И му викаат, пушти го мојот народ. Тој се буни и вика, кој е тој Господ некој ваш, за кого јас да ве послушам? И Господ вика, ајде да ти покажам кој сум јас. И почнува со казните. Ке се сетите, имаше еден куп казни таму. Серијата казни помина, не беше една, не беше две. Знаете, таму ги имаше еден куп инсекти, жаби, красти, претварање на вода во крв, да не ги вроиме сите тие ствари и најпосле дојде Бог до она последна казна што рече дека ќе ја направи. Во 12-тиот стих, кај што вика зашто ќе поминам низ земјата египетска таа ноќ и ќе го убијам секој првороден во земјата египетска, од човек до добиток и ќе им се одмазнам на сите египетски богови. Зошто? Зашто јас сум Господ. Бог вика, мене ми е доста. Јас веќе не се расправам тука. Страшно. Ама понатаму, ако погледнете во 23 стих, вели кога ќе помине Господ да го казнува Египет, штом ќе ја види крвта на горниот праг и на овата до вратника, ќе одмине Господ таа врата и нема да му дозволи на истребителот да влезе во куќите ваши и да убива. Нема да има, вика тука, ваква смрт. Има нешто кое може да го наречеме природен закон, аксиома, ако сакате во математиката, нешто што не мора да го докажуваме, ама оди од прилика вака. Ако го прекршиш Божиот план и дизајн за создавањето, нели? Или Божиот план и дизајн за твоето тело, за моето тело, нели, што е? Или Божиот план и дизајн за нашите меѓусебни односи. Кога ќе прекршиш Божи план, започнува хаос. Во животот, во општеството, во државите, во светот, насекаде оди хаос. Накратко да кажам ова. Ако го прекршам Божиот план и дизајн за созданието, Господ го даде созданието на човекот за човекот да го пази, не да го уништува. Слушавте пред некој ден таму, вика, се собрале луѓе под Беласица да се бунат, затоа што вика, огромни делови од шумата се исечени. Бог вика, штом не го слушаш мојот план да ја пазиш земјата, после ќе има ерозија, ќе има глупости, ќе има проблеми. Субсахарна Африка, да не навлегуваме таму. Или Божиот план и дизајн за твоето тело. Ние не сме направени да се малтретираме 24/7, 365 дена. 6 дена работи, 7-миот одмор е, вика Господ. Ако не го направиме тоа, сме заглавили, имаме повторно проблем. Или дизајнот за нашите меѓусебни односи, љуби го ближниот како самиот себе си. Прекрши го тоа, станува хаос. Кај нас, во околината, во општеството, да не одам во други поекстремни страни каде што ние ги кршиме овие работи. Да кажам, оние најнормални што јас и ти, сите ќе ги правиме и што поминуваме. Ама, ова е многу интересно, бидејќи овде зборува дека еден ден, една приквечер или една вечер, не знам кога, ама ќе се случи Божиот суд на земјата и на се што е над неа. Ќе дојде истребителот. Во овој случај, тој истребител доаѓаше за еден ден. Еден убав ден, ќе дојде да се соочиме со Бог и ќе мораме да го решиме онај вечен суд за кого Бог зборува. Овде. И Бог всушност вика, јас, создателот на светот, за една вечер ќе ја покажам мојата јарост и ќе видите која е казната за гревот. Шокантно е.
истребител, вика, не вика љубов, не вика татко, нешто такво, вика, јас ќе дојдем како истребител. Ова го поминав. Тука, јас ќе поминам и јас ќе уништам. И кога ќе се соочиме ние со вистинскиот жив и единствен Бог. И кога кажеше, добро, кој е спасот од ова? И одеднаш текстот ти вика јагне. Каква е вашата реакција? Јагне. Многу подобро е да кажеш собери се, направи метани и посипај се со пепел, нели, пресоблечи се, оди направи нешто. Жртвај се, остани монах, остани гол и бос. Се сеќавате ни невие како се каја таму луѓето. За да Бог да не го уништи градот. Супер. Тоа сето тоа нас ни личи супер, убаво, паметно. Ама ти вика, не, јагнето ќе те спаси. И што вика Бог? Јас сакам да убиеш јагне, да го изедеш заедно со целото твое семејство или со соседите ако си премалку, а крвта негова ќе те спаси за јас да не те уништам. Се сеќавате? Пак ќе се вратам на првото прашање на фараонот. Што е толку уникатно за вашиот Бог, што треба да ме пуштам да си одите? Јагнето, паската, повторно тука спомната. Ама, јас сакам да се вратиме уште малку поназад, бидејќи ова, како што е реално гледано малку неприфатливо денеска. Зошто па мора некој да умре заради мене или заради некој, ама ќе зборуваме за тоа малку покасно, ќе го закачам. Сакам да се вратиме уште малце поназад, да ја сватиме оваа случка. Бидејќи нема смисла ако не ја разбереме во контекст на цела Библија. Пак ќе го цитирам онај на почетокот што го кажав, тој цитатот од еден, дека целата Библија е уствари приказна за јагнето. Јајде да се вратиме, да видиме што се случува со Авраам и со Исак. Да отидеме таму на тој почеток, каде што сигурно ќе се сетите на многу работи, ама Авраам и Исак се двајца, татко и син. Авраам има син што многу го сака. Син што го утепа чекајќи да му се роди. Го чекаше, од 20 роди човекот, дојде тука и во Битие 2 глава 2 стих, Бог му вика, в Битие 22 јас повтора 2. Земи го синот твој единец Исак, кого што многу го сакаш. Па оди во земјата Морија и принеси го таму како жртва сепаленица. Која е вашата реакција кога ќе го чуете ова? Ова е шок. Ова е шокантно нешто. Јас тешко ми е да го прифатам, тешко ми е да го земам, едноставно не ми се верува дека Бог може такво нешто да каже. Седнете, читате некој пат. Јас требаше седнам малку да читам. Ајде да видиме, ако го ставиме ова во историски контекст, да видиме што се случува. Кога јас растев, на времето во село, кога ме носе кај баба ми и дедо ми, кога ќе ме видеше некој, првото што ме викаше беше чиј си ти синко, чиј си ти дете. Ви текнува на тоа, вака повозрастете што сте? Никој не те прашуваше како се викаш. Кој си бе ти? Туку чиј си? Се врзуваше со семејството. Јарно и лошо. Ке рече, ова е од сој, или остави ги тие се вакви или онакви. Се беше врзано. Личното и семејството беа заедно. Немаше таму јас сум посебен. И затоа кога читате низ Библијата цело време, овој го родил тој, овој го родил тој, овој го родил тој, секој пати се повлекува назад према некого, наместо да оди понапред. И тој си стана сам човек, што си беше сам направен и што ти ја знам натака. Ама, во тој контекст на семејство, во тој контекст на заедништво, постоеше еден закон на првородство. Ке се сетите на него. Првородството беше нешто, каде што имаше првиот син што се раѓа во семејството, требаше да добие што? Се сеќавате ли на таа работа? Моли? Добиваше наследство, добиваше 2 дела повеќе од колку било кој друг наследник. Значи во случајот на Исав и Јаков, кога беа се сеќавате, требаше првородениот да добие 2/3, помалиот добие 1/3 сам. И благословот демекот и од овој ќе би продолжи фамилијата, ќе рече таткото, патриархот, стариот и така натака. Колку и да сакаме денеска да кажеме дека сме поинакви, не сме. Бидејќи и денеска семејството влијае врз нас. Колку повеќе стареете, не верувам дека никој од вас дека се подмладува, сваќаме дека личиме на родителите. И многу нешта во нас ги гледаме од родителите, што ни останале или што останале. Заедно за лошо, него пат ќе леле, ова е лошо, сакам да го тргнам, или ова е добро, сакам да го правам. Ама реалноста е таа, не можеме да избегаме од сето тоа. Ама првородството има еден друг поинаков дел.
Во Излез 22 глава, 28 стих, Бог вика вака на Израел: дај ми го првородениот од синовите твои. Тоа беше заповед. Тоа не беше ако сакаш, ако ти е кеф, или ако можеби сакаш да направиш нешто. Или 34:20. А секој е првородено меѓу синовите твои, откупи го, да не се појавува никој пред мене со празни раце. Ова е еден текст што за мене, мора да признам, беше нов. Седнав, го читав малку, прочитав неколку коментари, за да можам да го сватам, за да можам да разберам уствари што се случува. Ова започнува, овај опис најдобро ќе го најдете во книгата Броеви 33 глава, таму 42 до 50. Ќе го прочитаме, слушате внимателно и сигурно ќе чуете нешто што ќе речете: ова не сум го слушнал порано. И му рече Господ на Мојсей: преброј ги сите првородени синови израелски од машки пол, од еден месец па нагоре, и преброј ги по име. И земи ги левитите за мене, како замена за сите првородени од синовите на Израел. Јас сум Господ, а добитокот на левитите место сиот првороден добиток на синовите израелски. И ги преброи Мојсей сите првородени од синовите израелски, како што му заповеда Господ. И сите првородени од машки пол, според бројот на имињата од еден месец и нагоре, беа 22.273. Пазете го во Библијата, кога сака биде птен точно. И му рече Господ на Мојсе велики: земи ги левитите место сите првородени од синовите на Израел и добитокот на левитите место нивниот добиток. Левитите нека бидат мои, јас сум Господ. А за откуп на 273 првородени синови израелски. Ова е разликата помеѓу колку левити имаме и колку деца имаме, со кои се надминува бројот на левитите. Земи по 5 шекели за човек според свештениот шекел, земи по 20 гери во шекел и дај му го тоа сребро на Арон и на синовите негови за откуп на оние што го надминуваат нивниот број. Ајде да ви објаснам на кратко што е ова. Може би треба некој пати да се позанимаваме оти. Стариот завет некој пати ни е чуден, ама стварно има што да не научи. Барем јас научив овој пат. Мора да си кажа. Бог вика вака: имаме едно семејство. Семејството на Израел, така? Од него имавме 12 сина. 12 племења, така? Така. Едното племе вика: ќе биде мое, вели Бог. Зошто тоа племе ќе биде мое? За да не ти го земам првородениот. Вика, бидејќи првородениот ми припаѓа мене. Да нема првороден што ќе дое кај мене, јас ќе го земам левитот. Разликата помеѓу колку левити има и колку првороден има во твојот народ, ќе ми платиш во пари. Ќе го дадеш тоа на самиот свештеник. Зошто? Да си го откупиш првородениот, да платиш казната за себе што ти следи. Да не ти умре првороденото. Го враќа назад на времето кога јагне, се сеќавате таму кај што умре. Кога излегуваат земјата. Ги враќа таму. Нема додам подлабоко од ова, затоа што многу време ќе ни треба стварно да одиме тука. Ама, ајде видите во Броеви 8 глава малку исто за тоа. Потоа левитите, како ќе ги исчистиш и ќе го извршиш над нив посетувањето нивно, да влезат да служат во скинијата на собранието, зашто тие ми се дадени меѓу синовите израелски. Со други зборови, јас ги одвоив како такво, бидејќи место сите првородени од синовите израелски кои отвараат утроба, јас ги земав за себе. Зашто мои се сите првородени кај синовите израелски, од човек до добиток, во оној ден кога јас ги убив сите првородени во египетската земја. Јас ги осетив за себе и ги земав левитите место сите првородени кај синовите на Израел. Гледате, тука Бог повеќе објаснува. За да не загине првородениот, некој треба да плати. За да не загине првородениот, мора да платиш ти. Односно, ќе платат левитите, во смисла, ќе имаме едни посветени, осветени, одвоени. Во известна смисла, тоа до ден денеска се провлекува во некои христијански црковни традиции. Например, до денеска во православието ќе ви кажат дека монасите се духовната страна на општеството на народот. Дека тие се оние кои всушност ја исполнуваат духовната служба во однос на народот. И затоа колку повеќе имаме монаси, колку повеќе имаме манастири, толку земјата станува подуховна и така натака. Тоа е идејата. Во Британија на времето се знаело, секој што бил од нешто, од род, требало да има еден судија, еден во парламентот и барем еден да биде свештеник. Зошто? Да се исполни ова дека некој мора да биде даден на Господа. Нема да навлегувам сега во детали, чисто да го имате како идеја за размислување. Ама основната поента е следната: животот на секој првороден е мој, освен ако не го откупиш. Точка. Повеќе и помалку.
И ова беше нешто редовно секоја година, малтене како осигурување, со други зборови. Не беше осигурување, ама така го кажам. Бог даде јасна порака. Секоја фамилија во светот има долг кон мене. Му должам. И кога тогаш, јас ќе го наплатам. Кој е долгот? Гревот што го правим. Заради гревот што го правиш, твојот првороден вика мора да биде откупен, иначе ќе умре. Просто едноставно. И сега, или првородениот ќе биде откупен, или нема веќе иднина за таа фамилија. Ќе заврши до тука. Затоа во овој контекст, да не навлегувам повеќе, ама во овој контекст сега, ако го видиме дека, кога Бог му вели на Авраам, дај ми го твојот син за жртва. Авраам мислам дека е свесен, дека Бог од него не бара нешто лудо. По која смисла? Замислете ако Бог кажеше, дај ми заколи 10 слуги. Или убија Сара, принеси ми ја на жртва. Веројатно ќе си речеше, чека, овде нема логика, ова не е Господ што го зборувава. Зошто? Затоа што оди контра Божите планови. Ама во овој контекст, кога знаеме Бог вика првороденото е мое. Окей. Не знам како Авраам го знае тоа. Авраам пред оваа случка, знаеме, нели? Сада не испадне дека јас ретроактивно внесувам натре. Ама сигурно имаше нешто слично, бидејќи логиката е, пак ја речеме, дека приказната за јагнето тера цело време од почеток до крај. Кога се побара синот, Авраам свати дека Бог бара нешто од него што мора да го плати и на кое Бог има право. И тој знаеше дека всушност Бог му вика Исак ќе умре за гревот на Авраам. И мислам дека најголемата борба на Авраам е следната. Како ќе може Бог истовремено да биде праведен, нели? Ама истовремено да има милост над мојот син. И тука е најголемата криза, јас мислам, што се појава. Како ќе се случи истовремено и правдата да се исполни и ветувањето да се исполни. И еден интересен стих е во Битие 22:7 и 8, ќе ве охрабрам, читајте во Библијата кога има нешто. Оти често знаеме само да ги изчитаме без да мислиме. Тогаш му рече Исак на Авраам, таткото свој татко, а тој одговори, што е синко? А тој рече, ете оган и дрва, а каде е јагнето за жртва? А Авраам одговори, Бог ќе си прибави синко, јагне за жртва. Бог ќе го даде јагнето за жртва. И денеска има барем 1, 2, 3 проблеми во врска со оваа работа. Нешто за кое не сакаме да го гледаме, барем кога ќе зборуваме од денешен аспект. Првата работа е, не ни се верува дека сме баш толку грешни за некој да мора да умре заради нашиот грев. И кога некој ќе каже, па толку ли е лош човекот, јас викам, гледај телевизија. Само погледни телевизија што се случува. Памтам едно време еден млад човек даде еден интересен пример, вика, секој што ќе ви каже дека нема грев, прашајте го, извини, може да ми имаш ли случајно клjuč во джепот? Кој ќе изади, кој ќе ти покаже клjuč, речи, тоа е доказ дека има грев. Веќе да немаше грев, немаше да заклучуваш. А заклучуваш, да ти е страв дека некој ќе те украде. Тоа е вистината. Луѓето не им се верува, не може, не сме баш толку лоши, чак толку лоши, толку неубаво, не е така. Тука. На крај краишта ќе речеш, добро, ама има и втората најчеста. Такво е, ако Бог е љубов, зашто не си го прости долгот? Боже, прости ми, Бог вика ти просто. Како деца, кога ќе додат кај нас, ќе рече извини, и ти викаш супер, извини, готово, простено ти е чеда. Хајде ги погледнеме овие две ствари. Ако спеам тука, пак ќе се вратам на Авраам, за може да ги расчистиме малку тука. Читајќи го, налетав на еден цитат од Френсис Шефер, кога растев, јас барем на 16, 17, 18 години, беше многу популарен како автор. И на српско-хрватски имаше многу негови книги преведени, како еден апологет, кој малку поинаку гледаше на апологетиката, отколку, да кажеме, луѓето во тоа време. И Френсис Шефер во еден негов текст, ако сакате ќе ви го кажам, се викаше Црквата на крајот на 20 век, всушност како една теза имаше тој напишано таму. Може да ја најдете на интернет слободно. Имаше напишано еден пример имаше. Нели сите ние викаме дека секој од нас има своји стандарди. По кои стандарди ние ќе се водиме? По моите, по твоите, по нејзините, по било кои стандарди? По кој да се водиме? Па јас ќе се водам по моите правила, нели? По моите морални норми, ти води се со твоите. И Френсис Шефер има еден ваков пример, вели таму. Океј, замисли дека околу вратот Бог ти ставил кастофон. Сега знам дека некои од вас немаат појма што е кастофон, ти не го виделе такво нешто. Нели, замисли MP3 рекордер ти ставил Бог.
околу вратите. И замисли, вика, дека тој Кастофон ќе продолжам примерот на Шефер. Замисли го, вика, тој Кастофон дека ги снима само твоите заповеди, само твоите правила, само тоа што ти им кажуваш на другите како тие треба да се однесуваат, што да прават, како да го живеат животот. И замисли се дека на судниот ден Бог ќе рече: немате судам према 10 заповеди, немате судам према природните закони, ќе те судам према твоите закони. Ево ги кои беа твоите правила, кажи ми дали живееше спрема нив. И вика, ниту еден од нас нема да се најде праведен. Ако сме честни, мислам дека ова е многу добар пример, бидејќи реалноста е таа. Ниту еден од нас не може да се оправда ни по собствените стандарди, а камоли спрема божествените. Никој не може да го исполни. А второто нешто, ако Бог е љубов, зошто не прости? Тука доаѓаме сега до еден проблем до кој реално сите ние многу добро го знаеме, ако не ќеме да си наетиме. Имено следното. Секогаш кога ќе се случи греф, секогаш кога ќе се случи судар некој, кога ќе направиме нешто лошо, некој мора да ја плати штетата. Пример, кога дете ќе ти скрши дома чаша и ќе рече: мамо, тато, извини. Таткото вика: извинето. А кој ја плаќа чашата? Родител. Некој мора да плати. Ако двајца се скараат, имаат расправија меѓу себе, има лоши чувства, има лоши проблеми, како ќе се решат? Едниот дека извини. Што се случува во вториот што треба да прости? Треба прекрши нешто, треба направи нешто во себе си, да заборави, да потисне, да каже: јас свесно ќе го заборавам ова, ќе ме боли некој пат кој ми текне, ама јас ќе го покријам и нема да се спомнам за него. Која плаќа цената за извинито? Другата страна. Значи некој мора тоа да го каже. Бидејќи штом се скараме меѓу себе, се појавува долг и некој мора да го плати. Или јас, или ти. Ако се скараме двајца и да дојде да работат до кавли и до нож, што вика нашиот народ, да се фатиме, јас или можам да застанам и да кажам што било, простувам, па што сака нека биде, и јас трпам некои последици, или треба да видам како него или полош и да му направам исто. Направи му како тој што тебе ти направи. Око за око, зап за зап. Тоа се алтернативите. Реално, ако сакаме да ги расчистиме меѓусебните односи. Ако почнеме око за око, зап за зап, тогаш го губиме она што не прави вистински луѓе. Реално се стануваме животно како и тој другиот. За жал. Ако простиме, ние трпиме. И бидејќи ние трпиме, некој пак плаќа. Јас, ти, било кој. Некој ќе ја плати. Ама, ајде ќе речеш меѓу двајца луѓе во општеството е поинако. Општеството е уште полошо. Замислете си една ваква ситуација. Дека имате човек што го фатиле и го однеле на суд. Серијски убиец, крадец, разбойник, некој белјаџа е направил многу лоши работи. И замисли го судијата како вика: о, гледам дека човеков се кае. Многу му е жал за тоа што го направил, бара прошка, ќе му простам, оди си. Слободен си, оди си, јас сум многу добар судија. И во сите вестници што ќе прочитаме? Одличен судија, совршен судија, прекрасно нешто досуди, му даде милост на човекот, го ослободи, така? И ќе речете одлично. Знаете која плаќа цената? Жртвата. Ќе плати цената. Тој што е ограбен, е платил цената. Тој што губиле, е платил цената со животот. Ама и целото општество ќе плати. Затоа што штом ќе видам јас дека личноста А не е казната за тоа што го прави, ќе го направам јас истото. Штом таа личност двајца, тројца ќе видат дека никој не казнува зло, сите ќе кажат: ајде јас да се офајдам, па ќе ми простат и мене. Не верувате дека тоа е ситуација кај нас во државата со сите овие процеси што почна? Видовте некој што го осудија на робија, например, таму тешка робија 30 години, па на друг да го фати уплав? Не. Секој што ќе дојде на власт вика: никој никого не казал, можам јас да продолжам неказнато. Која плаќа цената на милоста? Плаќаат луѓето, ја плаќаме јас и ти на крај. И они, ама најмногу јас и ти. Јас пак ќе речем, кога во Скопје полицијата престана да казнува за кршење клупи, за правење вандализам, останавме да нема кај да седнеме. Ако секој кршење беше фати го, исчука го со пендрек, да виш колку луѓе ќе кршеа клупи. Ама ајде, тоа е вистината, затоа што некој мора да плати. Или ќе плати тој што крши и веќе нема му текне, или ќе платиме јас и ти со тоа што ќе нема клупи и пак ќе ни земат пари, за уште една да ни се направи. Секој беше поубаво. Сакам да ве охрабрам за ова, баш за простувањето, ако ве интересира и на ниво на народ, на нација, како сакате.
Има една книга Метаноја, имаше испечатано, еднаш два пати сум ја спомнал веќе. Исклучување и преградка од доктор Мирослав Волф. Кај што тој зборува дека е многу тешко да кажеш па ајде да простиме на цела нација. Како ќе простам? Кој има право да прости? Видете го тоа, ќе ви се најде. Некој мора да плати, да почувствува болка. И многу интересно е да се вратиме сега на Авраам. Ако јас и ти сакаме некој да плати кога нешто лошо ќе ни се направи на нас, колку повеќе па Бог сака да наплати кога ние нешто лошо правиме према некој. Тој е свет чист и праведен. Тој никому ништо лошо не му направил, значи има полно право од нас да бара да платиме. И затоа, да се вратам на Авраам, тој знаеше дека е должен. И Тамар реши да го убие својот син. Се сеќавате што му рече Бог? Аврааме, не го прави тоа. Бог застана. И ние викаме, и Авраам принесе жртва. Да, ама погледнете која жртва принесе. Немаше јагне. Немаше жртва за грев. Имаше жртва за благодарност. Имаше овен таму. Таму не се појави јагне. Погледнете го текстот, прочитате го, не е нешто чудно. Гревот остана непростен. Гревот остана некој друг понатаму да плати. И затоа дојдовме после до Пасхата, кога дојде тука, во оној текст што го почнавме на самиот почеток. И има два принципа тука, што се спомнате во тој текст, што до ден денеска на различни начини ние ги кажуваме или сакаме да ги кажеме во црквата. Првиот принцип е принципот на еднаквост и принципот на замена. Така барем се нарекуваат. Принципот на еднаквост во 12:22 таму вика ниеден од вас да не излегува низ вратата куќна до изутрина. Што значеше тоа? Ако излезеш од вратата, ќе умреш. Нема да те спаси тоа што си израелец. Ама јас сум израелец, јас сум евреин, јас ќе излезам. Нема тоа да те спаси. Она што те спасува е кога си покриен со крвта на јагнето. Не те спасуваше потеклото. Сите ние од библиската земја не се спасуваме по нашето потекло. Сите ние, што не знам колку генерации сме биле верни, неверни, протестанти, православни и католици, седно е какви, ништо од тоа не спасува. Апсолутно ништо од тоа не може да допринесе за нашето спасение. Она што не покрива е крвта на јагнето. Да, евреи, овие египтјаните беа полоши од израелците. Да, они славеа лажни богови, вистина. Они ги малтретира израелците, вистина. Израел беше поробен. Сето тоа е вистина, ама спасението не беше по тоа што они се подобри од другите. Спасението беше само затоа што беа во собата, а на вратата имаше крв од јагнето. Спасението на ниту еден од нас не е заради диплома, заради знаење, заради познавање, заради нешто што ние го имаме, а другите го немаат. Оти ние сме од тука, а они се од таму, ние сме си ние, они си се они, ние сме спасени, они се не спасени. Такво нешто не постои. Ако израелец излезеше надвор, истребителот немаше да го праша, од кој род си ти, чека, евреин беше, извини, нема да те тепам. Не, таму беше секој ќе загине. И вториот е принципот овој на замена тука, што е малку суров, ама вистински. Или во куќата имаше мртво јагне или мртов син. И ова е стварно шокантно кога вака ќе го постави. Нешто мртво имаше таму. И ова не е лесна проповед, а мислам дека убава да не натера да размислуваме пред Великден малку повеќе за она што Христос го направи понатака. Тек ќе дојдеме на тоа. Ама секој првороден во тоа семејство, собрани заедно да јадат Пасхата, можеше да каже јас сум жив, бидејќи ова јагне тука умре. Не можеше да каже јас сум жив оти сум евреин, или оти сум јас честен или добар или фин човек. Не, јас сум жив затоа што ова умре. Затоа до ден денеска некои луѓе се бунат дека ние зборуваме за Христова жртва за пролевање на крв или не знам што ти било многу, не знам, некако морбидно убаво. Тоа го бара Библијата, ние не можеме да го смениме така си. Изборот е тој. Бог вика или вака или никако. И кога овие двата принципи ќе ги ставиме заедно, ајде да видиме што има врска тоа со мене денес. Како тоа ќе се одрази на нас денеска. И нас ни треба јагне. Не можеме да избегаме од тој факт. И ајде да видиме што се случува. Бидејќи ние денеска имаме едно малку поинакво робство, кое не е физичко робство,
Не сме робови на некој, ама е духовно робство кое е посуптилно и некакво во кое многу ретко, некој пати не го гледаме, не го забележуваме дека го има. Ама да видиме што се случува. И заради ова ќе премотаме до последната Пасха. Одиме напред, Пасхата на Исус со учениците. Интересно е дека сите седат заедно на пасхалната вечера, сите слават Пасха на пасхалниот оброк и се случија две работи што беа нечуени до тогаш. Нешто кое ние до ден денеска го славиме и го правиме. Еднаш за Великден зборував за тоа, мислам, ама денеска само малку ќе спомнам. Исус всушност го презима местото на таткото во семејството на оваа пасхална вечера. Исус е оној што сега треба да застане пред сите, тој ја води, тој е церемонијал мајсторот и сака да каже што ќе се случува понатака. Сега треба да објасни. Ова е левот, ваков е, онаков е, зошто? Затоа што бевме робови, бегавме, немавме време да скисне, беше бескасен и така натаму и така натаму. Наместо да го направи тоа, Исус вика: јас сум левот. Тоа беше шок. Сите очекуваат да си ги чујат стандардните фрази. Исус оди со контрафраза. Јас сум левот. Баталете тоа што било. Јас ви давам една нова идеја. Ги шокира. И уште вика: ова е левот на моето тело. Го представувам. Телото мое што ќе се даде за вас. Нешто што нив не им е јасно. Левот нели на маката, што го правеа евреите, нивната мака што требаше да излизаат да ги потсетите без квас, дека не е дебек ни вкусен толку и така натаму. Исус вика: јас ќе страдам. За тој леп да не биде веќе само символ на некој таму робство, туку ќе биде нешто символ на ослободување. Првото, духовно, вечно. Не знам, ама мислам тоа беше голем шок за учениците. Мислам дека стварно ова ги штреца. Вториот шок, Исус за лебот покажува на себе си. Вториот шок, имате 4 чаши со вино таму на вечерата и јагне. Има голема дебата, нема да навлегуваме во тоа дали вистина имаше јагне или немаше јагне на вечерата, нема да навлезам во тоа. Ама Исус вика: вечерва, јас сум јагнето. Вечерва, јас сум јагнето. Мојата смрт ќе е централниот настан на цела човечка историја и на ова што се случи тука. Јас ќе исполнам се. Нашите предци и оваа вечер е всушност таа што ќе го спречи истребителот да не дојде и да не уништи всушност сите. Интересно е дека Јован Крстител, инспириран од Светиот Дух, уште порано вика: еве го јагнето Божјо кое се дава себе си, нели, за гревот на светот. Јасно му беше што треба да се случи. Како може да се спаси човекот кој ќе умре првородениот? Тоа беше основната идеја. Нашите предци, нашите првородени нема се спасат заради јагнето, туку ќе бидат спасени заради ултимативната, таа врховна жртва, оти Божиот првороден умре. И тоа е одговорот и на Авраам. Читав еден многу убав коментар на оваа тема, кај што вика Авраам отиде со својот син на планината, го однесе дрвото таму. Божиот син се качи на планината, го понесе дрвото свое со себе. Го однесе таму, исто таму горе. Го положи за жртва Авраам својот син. Го положи Бог за жртва својот син. За Авраам му рече застани, за неговиот син рече продолжи. Тука е големата разлика. Продолжи. Исус не умре само затоа што Божиот син умре, туку умре затоа што умре јагнето. Оти гледате во Јован 19:33 вика: кога дојдоа до Исус и го видеа, оти беше веќе умрен, не му ги прекршија колената. Зошто? Оти мораше да биде совршено јагне. Без ништо скршено, без ништо уништено, расипано на него. Многу интересно е дека Матеј 27:46 вика дека он умира во 9-тиот час, попладне, приквечер, ако сакате, времето кога јагнето требаше да биде заклано. Кај Авраам видовме дека платата за гревот требаше да биде смрт. Мојсей ни покажува, вика, има замена за да не умреш ти. Нели? Беше јагнето тука што дојде. Ама Исус вика: јас сум тој што го завршува тоа. По мене е финалната жртва и завршува. Што било? Што беше? Ама да видиме што ќе дојде. Накратко и завршувам тука. Во Откровение 7. Ајде се вратам прво да го видим ово. Ако Исус не умреше, евангелијата немаат смисла. Ајде ова само да го кажам. Во Гецеманија вика: Боже мој, зошто ме напушти, вика.
И патам, кој со здрав памет ќе формира така религија? Со Бог кој умира, со жртва која гине, ако не е така. Нема ни една биографија на големи луѓе кај што ќе видите дека они направиле биле во очај. Бог го напушти, знаеме, не заради неговиот грев, заради нашиот, заради нас, Исус мораше да умре. И овој Бог на Пасхата ни кажува дека всушност ние не сме подобри од другите. Дека се што добиваме, го добиваме како дар. Исус умре за оние кои не ги познава и кои не го сакаат. Исус умре без причина. Интересно е дека Откровение 7.17 дека јагнето кое е на сред престолот ќе ги пасе и води на живи извори водни и Бог ќе им избрише секој солза од очите нивни. Ова е многу интересен текст за она што ќе дојде. Она што го очекуваме да се случи во иднината. Исус умре и за тие што не го познава, и за тие што го сака, и за тие што не го сака. Ама, имаме сигурност дека јагнето не умре без причина. Имаме сигурност дека за она што Бог од почетокот на човечката историја го влече до денеска, ќе го исполни на крајот. И само уште едно зборче тука. И ќе застанам друг пат, мора да го водиме тоа. Ама интересно е, кога ќе погледнете според новозаветниот контекст, знаете, не знам дали забележавте, ама јагнето не смееше да се јаде насамо. Нигде не вика, ако седне, кога ќе дое време за Пасха, земи си едно јагне, испечи си го, седни си дома, јади си го сам. Не, вика, ќе го земеш прво како фамилија, како група. Ако немаш доволно луѓе да изедете цело јагне, повикај комши, повикај пријатели, соберете се заедно. Се сеќавате што зборува апостол Павле, која е поентата на Господната спомен вечер? Треба покаже заедништво, треба покаже близкост, треба покаже дека јас и ти не сме одвоени едни од други. Секој си прави сам нешто за себе си. И ова е она која во Новиот Завет го гледаме повеќе, можеби треба да зборуваме друг пат, ама пак ќе го кажем ова. Што сум уверен? Не можеш да викаш дека си вистински христијанин ако немаш браќа и сестри со кои можеш да споделиш Господна вечер. Со кои не можеш да седнеш заедно, да кажеш го славиме нашето единство во Господа. Но за тоа некој пат и друг пат ќе зборуваме. Ајде ќе завршиме сега со молитва.